Благодарам. Колеги пратеници, успеавте и покрај тоа што ги изгубивте изборите да дојдете на власт со неколку пароли. Една од паролите кои што многу ја верглавте и кои што нормално лепи за уши, кои што треба сите ние да ја реализираме, беше чист воздух за сите. Па правевте протести, па и дури кога дојавте на власт, ваши министри штрајкуваа против владата, кои што се министри, со газ маски шетаја низ Скопје. Меѓутоа, како и за се друго, вие ќе направите, ќе имате студија, ќе предвидите програма, ќе предвидите пари, меѓутоа за жал ништо не реализирате. За да се борите против чистиот воздух, свесни сме сите дека тоа не оди преку ноќ. Не оди наеднаш. Свесни сме сите дека треба сите ние да се потрудиме со разни мерки да влијаеме на квалитетот на чистиот воздух. Меѓутоа, една од мерките или основата за да спроведиш некоја мерка, треба да имаш податоци, бројки. Предпоставувам, водени од таа идеја, во вашата програма за план за живот во Македонија пред избори, напишавте дека во првите 2 години ќе комплетирате мрежа на станици за следење на квалитет на воздух, заедно со дополнително мрежа за загадување на водите и почвата, сето тоа ќе го интегрирате во еден интегриран систем и граѓаните ќе имаат информации за загаденоста на животната средина. И што се случува? Нормално, ништо. Бидејќи не сте способни да направите нешто. Ваков интегриран систем немаме. А и што немаме? Тук и оние мерни станици за квалитетот на воздухот кои што се поставени во Република Македонија не работат. Двете мерни станици во Битола, едната во центарот на Битола, другата на периферијата на градот, ево веќе подолг период не работат. Предпоставувам дека ќе излезите со информација дека бил распишан тендер, па на тендерот никој не се јавил, па распишавте нов тендер, па така едно 4 години ќе ги верглате истите флоскули, бидејќи до вчера претходната влада ви остави толку многу борџави, толку задолжувања што не можевте да пркните. Сега поминаа 2 години, сега тендерот ви е крив. Една улица во Битола, вашата градоначалничка ја градеше година и пол дена. И нормално тендерот беше крив. Да се вратиме на темата. Значи, и со претходниот амандман, и со овај амандман, се бара мал дел да се влијае на подобрување на информациите за загаденост. 8 милиони денари за мерна станица пред рек Осломеј и 8 милиони денари пред рек Битола. Ако сакате малку, ќе ве молам да се слушаме и деконцентрирате. Значи 8 милиони денари за мерна станица пред рек Осломеј, 8 милиони денари пред рек Битола. Тоа споредено со парите кои што се вртат во рекет и кои што беа во Луи Витон чантата е ништо. Ништо. Како мало џепче некој да ги клал тој што ги рекетирал луѓето. И то не, вие се правдате дека имате програма ваква, имате програма таква, дека не се секирајте кај да е, ќе го чистите воздухот. Пелевте дека кога ќе дојдете на власт за 2 години ќе ја средите амбиенталниот воздух во цела држава. Ништо од тоа. За разлика од реални проблеми, решавање на реални проблеми, вие се занимавате со лепење на еколошки налепници на возила, се занимавате со делење на инвертер клими во замена за печка за тврдо гориво,
како да тие инвертер клими работат на воздух, да не треба за да работат тие да се произведи струја, за кој што струја, рек битол и рек осломај, ќе загадуваат, тоест ќе трошат јаглен. Со еден збор, замајување на јавноста, меѓутоа од друга страна, терање на бизнис. Терање на бизнис, ја кажа колегата Цуклев во говорот пред малку, со 0% акцизи дозволивте увоз на нафтен кокс за користење за индустријски потреби. Директно загадување, промовирање и субвенционирање на индустријата да загадува во Република Македонија. Директно. Меѓутоа, очигледно тука има некој бизнис. Затоа тоа се продуцира. Заклучам. Многу ми е жал што сега ќе гласате против овој амандман, очигледно не го прифативте и претходниот амандман. И тоа што го ветувате, очигледно нити ќе го исполните, нити имате намера да го исполните. Благодарам.